Македонија настапува под уставно име на Олимписките игри во Бразил. На официјалниот сајт на Рио 2016, во листата на земји учеснички, организаторот го навел уставното име на државата и покрај тоа што Македонија во Светскиот олимписки комитет е примена под привремената референца БРМ, одлуката на бразилците ја разбесни грчката јавност. Οι Βραζιλιάνοι βάφτισαν τα Σκόπια MKD. Грчките медиуми го повикуваат претседателот на Грчкиот олимписки комитет Исидорос Кувелос да реагира за да се врати референцата ФИРОМ. Во спротивно, дел од коментарите одат дотаму што се бара и повлекување на Грција од Олимписките игри. Со реакција излезе и грчкиот министер за надворешни работи Венизелос, кој во изјава за грчката телевизија Антена го повика претседателот на Олимпискиот комитет подитно да издејствува враќање на референцата БРМ. Покрај листата, Грците се бесни и затоа што во неколку статии на официјалниот сајт на Олимписките игри во Рио се користи терминот Македонија наместо ФИРОМ. Бразил ја признава Република Македонија под уставно име. Според коментарите, тоа е причината зошто на Олимписките игри за нас се употребува терминот Македонија. Според познавачите, треба да се види дали бразилците ќе одат чекор понатаму, па на свеченото отварање, до кое преостануваат уште четири дена, државата исто така да биде насловена со нејзиното уставно име, што би било прв пат откако Македонија настапува на Олимписките игри. Македонската олимписка делегација е веќе во Бразил. На оваа олимпијада Македонија ќе биде претставена од шест спортисти.